Па мене ме интересираше чисто каква е атмосферата во кампот за демократија, така би го нарекол. И гледам дека атмосферата тука е многу позитивна. Значи, нема говор на омраза, нема искажување на навредливи зборови, туку луѓето се забавуваат едноставно. Таа маса расте од ден во ден и претпоставувам дека ќе дојде денот кога ќе се покаже дека демократијата победува. За разлика од тоа, во другиот камп, таму се штрајкува за насилно рушење на власта, која е избрана на легитимни избори, и тоа секогаш е негативно, се шири говор на омраза, така што сметам дека таква политика не може да опстане едноставно од причини кои се присутни секаде во светот. Дека власта се избира на легитимни избори и власта слободно, фер и демократски ја избираат граѓаните на Република.